Бруцошите и идни студенти на Филозофскиот факултет во Скопје, кои се запишале и ќе студираат педагогија, психологија, дефектологија, социјална работа и социјална политика, а потекнуваат од семејства корисници на социјална помош, можат да аплицираат за бесплатно студирање на повикот кој што го објави Министерството за труд и социјална политика. Ги повикува сите идни бруцоши кои ќе се запишат на Филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи, на институтите по педагогија, психологија, дефектологија и социјална работа и социјална политика, дека Министерството за труд и социјална политика им овозможува да аплицираат во месно надлежните центри за социјална работа со цел да бидат ослободени од плаќање на школарина. За осум идни студенти кои прв пат ќе се запишат на односните институти, ќе биде обезбедено ослободување од плаќањето на школарината. Корисниците на социјална парична помош треба да поднесат барање за ослободување од плаќање на доместок за студии до општинските центри за социјална работа најдоцна до 24 август. Изборот на ученици ќе го прави посебна комисија составена од вработени во Министерството за труд и социјала, а за добивање на ова ослободување, ученикот треба да има поднесено документи за упис.